Благодарам што сте денес овде. На место од кое заеднички ќе започнеме да ја градиме иднината на нашиот град. Место каде што со вашите идеи заеднички ќе создаваме новата визија за нашето Скопје. Затоа ве повикувам да се вклучите сега. Да се вклучите во заедничката победа за Скопје, сега кога на нашиот град му е најпотребно. Сега кога Скопје кое го сакавме и го сакаме, се обидува да преживее. Сега кога се бориме да преживее и да победи демократијата. Затоа, почитувани пријатели, вклучете се во заедничката визија каде што идејата има предност пред идеологијата. Визија која измери иднината без да губи време за дебати од минатото. Визија која ќе ја порази сегашната баналност. Визија втемелена на трајни вредности, а не за некоја функција или сликање. Визија со многу зеленило и ич барок. На нашиот град, наместо тековно одржување, му треба модерна визија. Јас имам визија. Јас имам проекти Скопје во 2017 година да биде дел од 10-те паметни града во Европа. Визија за интегриран пристап за подобрување на ефикасноста за работата на градот, за подобрување на квалитетот на живењето, за нов раст на локалната економија. За Скопје, како што го личи, вклучете се сега!